Здружението на граѓани Грин Оргал од Кочани започна кампања за ден без автомобили за намалување на сообраќајниот хаос низ улиците во градот. Како за почеток започна кампања за прогласување на 21 март за ден без автомобили, со што апелираа до граѓаните да се вклучат во кампањата и да придонесат за здрав живот во Кочани. Оваа иницијатива ја започнавме поради високото аерозагадување и токму поради тоа дека автомобилите се дел од ова аерозагадување, значи имаат голем допринос кај него. Така да овој ден го избравме како ден, нели, 21 март, ден на екологијата, и сакаме со овој ден да ја отпочнеме кампањата за ден без автомобил, која што ќе ја продолжиме и во понатамошните месеци, барем по еден ден во месецот. Целта на Здружението на граѓани Грин Орага, а за која имаат и поддршка од голем дел од граѓаните, е што помалку да се користат автомобилите низ центарот на градот и во иднина да се прогласи барем еден ден во месецот за ден без автомобили, за што ќе бараат поддршка и од локалната самоуправа и од МВР.